Tek jazik reči se, da ne može da se zamisli kvalitetno vработување без овој предуслов. Колку повеќе говорни вештини, познавање јазици, толку поголеми можности на пазарот на трудот. Сторија на Стефче Митрески. Многумина може да речат да имаат познавање од англискиот јазик, но само оние кои тоа го докажуваат преку стекнат престижен меѓународен сертификат, можат да кажат дека официјално одлично го говорат, пишуваат, читаат јазикот што неповите се употребува во деловниот свет. Никола Нововски е еден од десетината кој може да се пофали дека го стекнал ESB сертификатот преку Битолскиот центар за англиски јазик, кој веќе втора година единствен застапник на Балканот на оваа мрежа. И со здобивањето на овој сертификат, еден млад човек може да конкурира на пазарот на трудот, како во наша држава, така и во странство. Исто така, овој сертификат, еден од по-значајните работи е тоа што нема рок на трајање, истиот може да се користи неограничено. Од Битолското властено представништво велат дека бројката на мал број сертификати се должи на пандемијата, но и строгите критериуми кои може да се почитуваат за да се добие документот, која отвора многу меѓународни врати. Еден од водечките меѓународни сертификати за прием на сите универзитети во Обединетото кралство и земјите кои што се во рамките на Комонвелтот. Значи, ова нуди една перспектива за сите млади луѓе кои што би сакали да студираат во странство или евентуално да почнат да работат во странство, да аплицираат за магистерски, докторски студии, постдокторски студии или евентуално да се најдат и во нивниот дури пазар на труд. Бесперкорно владење на англискиот јазик од подобна стана водечки тренди на домашниот пазар на труд од Вери Милевска. Овде имаме и потреба, значи во самиот закон за државна и јавна администрација постои услов со кој што тие се условени да поседуваат меѓународно признат сертификат и овој сертификат веќе влегува во таква процедура. Од претходната сесија веќе е воведен и дигитален сертификат со безбедносен код. Стекнатата добрева и возможи деновие да го добијат и договорот за отварање на властено представништво и во соседна Србија.